Некогаш, пред многу години, си живееше еден убав принц, кој што сакаше да се ожени за вистинска принцеза. Па така, тргна по целиот свет за да ја бара и да ја најде. Сретна многу принцези и сите сакаа да се омажат за него, но тој не беше сигурен ниту за една од нив дека таа е онаа вистинската. Па така принцот, разочаран, се врати во палатата. Многу му беше жал што не најде ни една вистинска принцеза за да се ожени. Се врткаше натажен низ палатата и никој, ама баш никој не можеше да го расположи. Една вечер се случи едно страшно невреме. Ветрот дуваше силно, светкаа молњи удираа громови, а дождот лиеше постојано. Одненадеж се слушна силно тропање на влезната врата на палатата. Стариот цар отиде да види кој тоа тропа на вратата. И што да види? Една убава девојка стоеше на прагот, но целата беше неуредна. Беше наводенета од дождот, а ветрот пак ја имаше разбушавено незината долга коса. Дури и чевлите беа полни со вода. Кога ја запраша која е, таа одговори: "Добро вечер, јас сум една вистинска принцеза и барам каде можам да преноќам." Принцот многу се израдува кога ги слушна тие зборови. Се надеваше дека на вистина таа е вистинската што толку многу време ја бараше. Но кралицата не и поверува веднаш. Си рече во себе си. Вистинска принцеза? Па баш ке видиме. И така кралицата отиде во собата каде што требаше да преноќи принцезата, го намести креветот и на него стави едно зрно грашок. Потоа, од озгора над зрното грашок стави 20 душеци, а пак над сите 20 душеци стави уште и 20 меки јоргани. Другото утро, кралицата ја запраша принцезата како спиеше. "Ох", рече таа, "ниту око не можев да затворам цела ноќ. Нешто многу тврдо имаше под душеците и не можев да заспиам. Беше страшно и сигурно сега сум полна со модринки." Тогаш сите разбраа дека пред нив имаат една вистинска принцеза. Затоа што само на вистинска принцеза, која е толку нежна, може да смета едно толку мало зрно грашок по 20 душеци и уште од озгора 20 меки јоргани. Неколку дена потоа, принцот се ожени со вистинската принцеза, како што од секогаш сонуваше. Зрното грашок го ставија во еден музеј. Но ако некогаш сретнете некоја принцеза, можете да го земете и да го ставите под незината постела. Така ќе проверите дали е таа вистинската.